обвини дека вчерашното случување во собранието со театар Милувамеро Жуи за спасување на Трајко Велинов. Видете, нашиот коментар во однос на тоа го кажав и уште вчера исто на прашање на ваш колега. Комисијата предходно со гласање 4-4 не донесе заклучок за одземање на имунитетот на пратеникот Трајко Велјановски, така да сметаме дека и воопшто не беше потребна вчерашната пленарна седница и во однос на сите други работи оставаме препукувањата си ги водат СДСМ и ДУИ.